господин Талат Джафери, станува збор за избор на едно тело кое што е наречено Граѓански совет за контрола на работата на ОТА, а произлегува од измените на Законот за следење на комуникации, кој што ова собрание со повеќе од двотретинско мнозинство, односно консензуално, ги усвои. Комисијата за прашање на изборите и именувањата имаше неколку продолженија на оваа точка, неколку продолженија на седмицата. Јас како председател на Комисијата за избори и именување се обидов да влијам членовите на комисијата оваа точка да ја изгласаат без разлика како и ќе ја изгласаат со консензус, од аспект дека законот е донесен со консензус и целата проблематика постојано од страна на меѓународните институции, пред се од Европската Унија, бара како проблематика да ја следи консензуалност. Станува збор за многу осетлива тема, за следење на комуникациите, тема со која што Република Македонија во минатите 27 години многу пати се соочи како проблем. Проблемот е нормално јасен, во дефицит на силно собрание, извршната власт и органите на извршната власт се силни. Тоа ни се случува и денеска, тоа ни се случуваше и пред 4, пред 14 и пред 24 години. Тука е проблемот, но иако го гледаме проблемот, не успеваме да се надминеме над тој проблем. Што имаме ситуација? На консензуално донесен закон за следење на комуникации, при што донесовме одлука да се формира посебна агенција, ОТА, да не навлегувам околу содржината на незините надлежности. Имавме процедура за избор на директор на ОТА, исто така со поддршка од сите пратеници во собранието, да речем консензуално, повеќе од двотретинско мнозинство, и до тој момент целата проблематика ја теравме во принцип на усогласеност. Дојде да се бира граѓанско тело кое што има надлежност да ја контролира ОТА во име на собранието, со префрлен легитимитет од собранието. Што се случи? Имаше конкурс. На тој конкурс имаше пријавено 8 кандидати за 7 позиции. Една од кандидатките, според моето искуство, не ги исполнува условията, значи имавме 7 кандидати за 7 позиции. Од тие 7 кандидати, кои што преостануваа, тројца-четворица кандидати има изразена партиска афилијација, односно политичка афилијација, да се изразам поточно. И тоа за мене во принцип не е проблем. Сум бил председател на Комисија за избори и именување, сум предлагал и поранешни пратеници да завземаат одредени позиции, и тоа никогаш не сум го потенцирал дека е проблем. Но проблем е тоа што со надгласување пратениците од мнозинството ги избра токму оние кандидати кои што имаат политичка афилијација и само нив. Што се случува? Се случува дека законот се донесе со консензус, директорот се избра со консензус, но она тело кое што треба да ја контролира работата на ОТА во име на собранието не се избра со консензус. Се избра со надгласување од страна на пратениците на мнозинството, бирајќи ги само кандидатите кои што имаат некаква политичка афилијација кон власта. Или тоа го покажале во минатото, некои од нив и се уште го покажуваат. Иако дел од тие кандидати високо ги почитувам како луѓе кои што во делот на својата професионална работа си ги обавуваат работите професионално. За мене клучниот проблем е тоа што власта не сакаше да прифати консензуалност и двотретинска поддршка и по однос на телото кое што ќе контролира ОТА. Од овој момент натаму се наметнува прашањето дали спроведувањето на законот за следење на комуникации има сеопшта поддршка тука во ова собрание. Според моето толкување повеќе не. Зошто? Она тело кое што ќе треба да ја контролира ОТА и следењето на комуникациите е избрано само од власта со надгласување. Во што е проблемот? Проблемот е во тоа што ние не успеавме како собрание да се надметнеме над дневно партиските потреби и интереси, најчесто диктирани од луѓе кои што не седат во ова собрание, кои што седат или во партиските штабови или во владината зграда, кои што колегите пратеници не ги анализираат како луѓе со различни ставови, туку ги анализираат како бројки. Колку имаме? На чие се имаме? Терај! Ама опозицијата вели вака, опозицијата вели така, имаме на чие се имаме? Терај!
Тоа е принципот на работа. Во ова тело, кое што треба да ја контролира работата на ОТА, голем дел на пратеници немаат доверба. Што значи тоа и што имплицира тоа? Штом во ова собрание не сме успеале, а сме насочени заради тежината на целата проблематика, да успееме да имаме консензус, граѓаните уште помалку ќе имаат доверба. Граѓаните уште помалку ќе имаат доверба. Што е улогата на Комисијата за избор и именување и што е улогата на собранието, да појасни. Ни се една отворена дискусија да дојдеме до предлози, посебно за вакви клучни тела, во кои што барем ние ќе имаме доверба. Кога зборам ние, зборам 120 пратеници. Што е плодот на таквата доверба? Плодот на таквата доверба би било минимум услови. Минимум услови и граѓаните да имаат доверба, без разлика дали се македонци или албанци, дали се турци, влаши, срби, бошњаци, роми, дали се православни христијани или атеисти, дали се симпатизери на ВМРО, на СДСМ, на ЛДП, на ДОМ, на ДУИ, на ДПА, на БЕСА, на било кој, на Алијанса, дали гласале или не гласале. Што проектираме ние? Со самиот момент дека нема согласност, луѓе велат две работи. Овие што се со власта велат, абе овие од ВМРО се покажаа што знаат да прават, па сега бараат влакно во јајцето, ама од вие што гласаат за ВМРО не се малце, се 350, 400, 450.000 гласови, велат власта, иако е власт, покажува ситност, заради тоа што во клучна проблематика не сака никој друг да им се меша во контролата. Во контролата на следењето на комуникациите, власта не ќе никој да и се меша. Само своји луѓе кои што марширале по маршовите заедно со нив. Некој од лева страна, некој од десна страна. Иако, велам се дистанцирам, дел од луѓето во делот на својата професионална работа и си ги обавуваат своите работи. Но марширале со сите вас заедно на политички протести. Со сите вас заедно марширале на политички процеси. Ако се убедуваме, колеги, дека некогаш имало следење на комуникација, денеска нема да не се лаже. Еве, нека не оди на предпоставка дека секој од нас слуша ехо на телефонот, тоа е малце орнаментика во секојдневните, да речем, муабети, но ние веќе имаме официализиран скандал со следење на комуникации во јавното обвинителство и во Основен суд 1. Веќе имаме официализиран, застанете ве мол, веќе имаме официализиран скандал. Кој ги ставил тие уреди таму? Кој следел? Дали не следел, не знае. Исто како што не знаеме ни за оној голем скандал со бомбите, заради тоа што не е завршена постапка. Погодуваме, така? Вие ќе погодувате за едното во еден правец, јас за другото ќе погодувам во друг правец, но факт е дека и во овие 2 години ние имаме следење на комуникација. И сега, наместо власта да покаже дека нема ништо што да скрие во оваа проблематика и дека има честни намери, да ги расчисти сите и минати скандали, но и да не дозволи повторување на скандалите во иднина и да покаже големина, да рече опозицијата бара да се поништи овој оглас, наместо 7 за 7 да имаме 17 за 7 кандидати да избереме, власта решава по секоја цена врз база на бројките во собрание, терај. Јас пред 1-2 недели ви реков, луѓе, сме биле дел од нас, може би и повеќето од нас сме биле и пратеници на овие редови, како и вас, сме биле дел од владеачко мнозинство. Секогаш е полесно да држите на гаста, тера колата. Ама кога ќе ја видите кривината, ќе биде доцна, тогаш ќе не можете ни кочница, ни кумплук да употребите. Вие ги применувате најлошите практики од претходното владење. Еднаш исто така ви реков, СДСМ денеска е ВМРО уклучено на најав. Тоа го правите со денешната одлука. Наместо да ве води разумот и да кажете да го повториме огласот, да видиме, да обезбедиме широчина, да обезбедиме консензуална поддршка и консензуална доверба кон институцијата што е задолжена за следење на комуникација, вие решивте и денеска ќе решите и официјално да не дозволите никој представник поддржан од опозицијата да ви се меша во контрола на следење на комуникација. Зошто го правите тоа?
Вие си знаете, но, благодарам, но од денеска натаму, одговорноста во таа проблематика повеќе не е споделена, како што беше до денеска. Од сега натаму, се е на ваша одговорност. Благодарам.